51.234 денари е износот на минималната синдикална кошничка за едно четиричлено семејство за месец декември 2022 година, односно е зголемена за 15.424 денари во споредба со почетокот на претходната година, покажаа најновите пресметки на Сојузот на синдикатите на Македонија. Оваа вредност на минималната синдикална кошница го бележи најголемото зголемување од 2011 година. Ваквата економска состојба се препишува на огромната инфлација, која удри по џебот на граѓаните, кои пак се жалат дека од скапотијата тешко се врзува крај со крај. Ја мислам дека е поскапо, ништо не е сменето до сега и уште не верувам дека ќе се смени. У пензија сме, ние двајца сме у пензија, меѓутоа нема шанса да излезеш на крај до крај месец. А двајца сме дома, ама со две пензии толку може. Па скапо е. Стигнуваат ли платите и пензиите за трошоци? Зависи кој како работи, каква работа има. Дека стигна, ништо нема од тоа. Со тие 11.000 пензија и 600. Тоа е. Според пресметките на Сојузот на синдикати на Македонија, во декември 2022 година на четиричлено семејство му биле неопходни 19.226 денари за исхрана и пијалаци, 13.093 денари за домување, 3.050 денари за одржување хигиена, над 3.600 денари за превоз. За облека и обувки, едно семејство во декември требало да издвои 2.255 денари, за култура 1.060 денари, а за одржување на здравје 800 денари. Од ССМ додаваат и дека борбата на ССМ изминатата година беше насочена кон зголемување на платите на членовите и на работниците и најавуваат продолжување и во 2023 година.